Морам да напоменам дека во последните 15 години нема не се обрнало внимание на вработување на стручен кадар, особено во областа на заштита на културно наследство. И тоа беше вториот мотив со овој, со измените на овој закон да побараме и дополнителен фонд за заштита на културно наследство. Затоа што изобилуваме со културно наследство, кое што треба да се одржува, треба да се реконструира, треба да доживее тековно одржување и треба понатаму да смислиме како тоа да биде и на начин поодржливо. Затоа, кога го припремавме ова законско изменување, сакавме да обрнеме внимание на двата аспекти, а тоа иначе вечкиот кадар, значи да поттикнеме и студенти да се запишат на овие насоји како археологија, историја на уметност, етнологија и така натаму. Со тоа што сега на вистина платите се многу солидни, не се ти од пред 20 години, и ќе им дадеме дознаење дека и ќе имате со што да работите.